Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на Очи во очи, заедно со мене Огнен Јанески, во кое денеска ќе разговараме за она што веројатно и беше очекувано да се разговара, но не и начинот како тоа ќе се одвива во дискусија, односно тематски решено, тема која што долу веќе може и да се испише на екранот. Станува збор за тоа дали со иницијативата за собранието Ахмети, односно Дуи, го спасува Груевски. Се извинувам. Во текот на оваа емисија ќе разговараме за очекувањето за она што може би се случувало утре, иако се уште е неизвестно, по однос на самораспуштањето на собранието. Информацијата на колешката Душица Мргја, последно објавена и на нашиот интернет портал се разбира и во вестите, е следната. Пратениците на Али Ахмети и на Мендух Таче, вклучително и лидерите, ја подпишали иницијативата за повлекување на одлуката за распуштање на собранието на парламентарните групи на ДУИ, потврдува за 24 вести шефот на кабинет на Али Ахмети Артан Груби. Груби вели дека освен ДУИ и ДПА на иницијативата се подпишала и пратеничката Лилјана Поповска од ДОМ. Груби тврди дека иницијативата не им била понудена за подпис на СДСМ и на ВМРО-ДПМНЕ. Иницијативата е подготвена со доволен број подписи, ќе биде поднесена кога ќе има одговор на 62 пратеника кои ќе ја гласаат. Во моментов, како впрочем и целиот ден, траат интензивни контакти со меѓународните представници и представниците на партиите. ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, ДУИ и ДПА изјави за 24 вести Груби. Тој не сакаше да прецизира дали иницијативата ќе значи одложување на датумот за распуштање во собранието или пак за поништување на одлуката за распуштање. Оваа втората би ја поддржале пратениците на СДСМ, но таа би отворила повеќе дилеми околу повлекувањето на Груевски најмалку 100 дена пред избори, како и формирањето на така наречената преодна влада. Неофицијално според дипломатски извори, вели Душица Мргја во својот извештај, иако се отворило евентуалното враќање на позицијата на Груевски и враќање назад на целиот процес околу така наречената преодна влада, тоа според истите извори не е опција. Тоа е последната информација. 0260-91-924 или 0260-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да го споделувате вашето мислење околу новонастанатата ситуација со правнополитичката криза во Република Македонија. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Па, професоре, многу тешка тема ни зададовте денеска. Нели? Да, многу... Терсене малку. Да. Не знаеме како да воведот како да го започнеме. Што мислите вие, како би се одвивало се тоа? Па, јас мислам од почетокот албанските партии беа наклонети кон мислењето и кон резултатите на Европската унија и на НАТО. Ја мислам дека ова до негде кај ќе помогне, бар да не да се дефокусира и датумот 24 април. Со тоа може многу работи, не сите, меѓутоа повеќе работи да се подобрат и да имаме кредибилни избори понатаму. Ја се надевам дека оваа наша земја веќе ќе почне да изазорува, да се гледа здраците на сонцето, па макар и под облаци нека биде. Моја најголема желба. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден и среќен ден до сите гледачи на 24 телевизија и до вас. Среќен ден и дом, поверете. Ова мислам дека не е спасување на Никола Груевски, иницијативава поднесена од ДУИ, туку ова е да се одложи датумот и да се одложи распуштањето на парламентот, бидејќи сите партии во Република Македонија, освен владеачката, се да не се оди на избори на 24 април, бидејќи не се создадени услови. Услови треба да се создадат, да се прочисти избирачкиот список, да се донесе закон за медиуми и да се одвои партијата од државата, да не ги контролира партијата сите институции, а се знае кој ги контролира, таа партија што е на власт. Значи, со ова ќе се обезбеди 62 пратеника, доколку ДПА, ДУИ, СРСМ, независните три пратенички
Лилјана Поповска и Павле Трајанов бидат присутни и гласаат за иницијативата. А тие се да не се оди на 24-ти, се изјаснија. Останува само ВМРО-ДПМНЕ. Едина партија која сака на брзина да ги направи изборите, а знаеме зашто сака да ги направи. Да не излезат на виделина криминалите, бидејќи Катица Јанева се уште ќе објавува криминални досија на владеачката партија, ќе објавува без разлика дали судот ќе ги отфрва судиите, они ќе ги објавуваат во јавноста и се плашат од губење на рейтингот и се уште додека имаат малку повисок рейтинг од опозицијата, да ги протуркаат изборите на брзина и со притисок врз притисок врз гласачите, администрацијата да ги добијат изборите, бидејќи се случува сега дека ќе ви кажам дека идат агитатори од владеачката структура и агитираат да се гласа за нив. Добро. И плюс три гласачи да им се даде. Добро. Се уште старата практика ја применуваат како во предходните избори. Добро. Ето тоа е моето мислење. Нема да има избори на 24-ти, а кога ќе бидат, јас мислам дека 5 јуни ќе се прифати како датум. Пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Пријатно и до вас. Пратеничката група на ДУИ покрена иницијатива во врска со одлуката за распуштање на парламентот, која е следена со барање за итна седница на собранието. На иницијативата досега се подпишани 26 пратеници од ДУИ и од ДПА, вклучувајќи ги лидерите на овие партии Али Ахмети и Мендух Тачи. Се очекува според борот најавите од ДУИ на документот да се подпишат и други пратеници. Иницијативата официјално ќе биде доставена до парламентот доколку политичките партии за време на денешните разговори постигнат договор во врска со одложување на распуштањето на собранието и евентуално нов датум за избори. Добар ден. Здраво, Македонија. Ве слушам, повелете. Од Шипка Раковенци. Поздрав до вас, повелете. Катица Јанева е пуста желботека. Не зборуваме за Катица Јанева денеска. Има, бидејќи спомната беше еве од претходната консултанта и да се докажа. Поентата е ДУИ е озбилна партија. Та не може да се нада на Катица Јанева и Бродар што тоне заед. То на сите е јасно на Балканот, не во Македонија. Значи, ДУИ направи најголем чекор, т.е. направи највише за албанскиот кампус баш во времето на ВМРО-ДПМНЕ. Резултатите са видливи, бе, луѓе. Не може да си дозволи да тргне по заед човек кој е доказано велепредаство и злосодничко здружување против државата. Како може озбилен еден политичар како Али Ахмети да тргне по заед? Тоа основното у срста. Катица Јанева е само желботека. Жената загази и не знае како да се расправи сега со оваа сета. Не знам, не е ова ситуација. Добре. Најважното од се е се бара најдобрата варијанта. Не може да се бега од граѓаните. Не може волјата прегазена од граѓаните да се фрли во канализација. Народот македонски и сите што живеат во него, во Македонија, тражат избори и мора да добијат избори. Они одлучуваат. Не политика и 300 варијанти. Сите овие варијанти се смешни и не доаѓаат во обзир. Значи, ќе се одбере варијанта во која не може, а да не излезат на избори. Добро. Во закажан датум со пржинскиот договор. Иначе, не важи пржинскиот договор. Добро. И ќе си го доживеете по втор пат Никола Груевски. 100% ви гарантирам. Поздрав до вас и благодарам за јавувањето. Ви кажав неколку пати добро, значи требаше да прекинете. Вие барем тоа најдобро го знаете. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, поверете. Мило ми е прво. Поздрав до вас. Повелете. Ке дискутирам и на темата. Инспирирам по тоа што сега моментално и реки на кај дома, па за реки по маркетите, гузва голема, сите од владачка да партија купуваат шамирчина, како и предходниот за плачење. Избори да има нелегални, никој нема да подржи, свој малце барем со разум во главата. Видовме како се прави избори,
на кој начин ги добиваат изборите, така да претходниот, не знам кој е, а уставно го слушам, вака само каше во вика на телевизорот, некој граѓански там, добро за темата. Малце, да, да, за темата. Мислам дека дури му го заврти грбот, дека нема ова собранието ништо да се распусти, ќе се избаса, да се одложи изборите, неминовно е да се одложат, пошто ништо од пржинскиот договор не е мрднато од мртва точка, се се одлагаше. Уште од на старт, сами да видиме свести, дека уште од старт, се се одлагаше, дали едни или други, тоа беше политичка тактика, очигледно дека далеко смени од демократија и овој се. Така да се почекаме подобри денови, се надеваме да ги доаѓат, да живе демократијата, да живе Македонија. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Дали... Да, ве слушам, повелете. Ќе се обидам да внесам некои моменти за кои сакам на размислат малце луѓето. Ајде. Прво, имам едно мислење дека додека македонските граѓани, граѓаните на Република Македонија, додека стигнат до рајот, попат ангелите душата ќе му извадат. Друго едно внимание што сакам да му обрадам на овие критичарите. Почитувани критичари, немојте многу да лажите, бидејќи ќе дојде време, ем кога ќе жалите, ем многу ќе тажите. Ај размислите малце, ако вака ви велам, тешки нека греша. Меѓутоа размислите малце дали не е так и дали тоа нема да се случи. Е се за изборите. СДС нема да оди никој, па прво сакам да се попрам малце тука, не СДС. Не СДС, оти во СДС на вистина ме и добри луѓе, не се сите као Заев да речеме, а сад да не речем дека е баш тој лош, ама со некоја политика малце несватлива. Тој еден дел, мал дел политичари на СДС ќе се согласат на избори тогаш кога некој ќе му гарантира сигурна победа. Се додека нема некој да му гарантира таква победа, тие нема да излезат на избори, затоа што знаат дека без тоа изборите секој ќе ги губат. Уште еден момент што сакам да го истекнам. Со овие надворешните олеснувачи, како милува да кажи... Добро, ама не знам зошто ја проширувате толку темата, ве чекав, како ќе го поврзете сето ова со темата за која што разговараме денеска. Ми се чини Огнен, извинемо, ми се чини ова доста важно да го имат луѓето на ово. Видете, и јас многу работи мислам дека се важни, па не ги кажувам во емисијава за тоа што треба да се фокусираме на темата. Тоа што за вас е важно, за другите кои што сакаат да зборуваат за денешната тема, не е. Ама темата е баш за изборите, нели? Дали треба не, темата не е баш конкретно за изборите, темата е тоа дали иницијативата која што ја поднесува Ахмети во собранието, со тоа мислите дека го спасува Груевски, се разбира, да, поврзано со изборите, но не е конкретно за изборите. Ако сакаш да ме послушаш, ќе видиш дека вредно... Нема да ве послушам додека не зборувате за темата, затоа што нема да ви дозволам да го трошите времето на останатите гледачи. Ајде за темата. Добро, конкретно за темата, за иницијативата. Јас препорачувам на Груевски, на владата, на сега кога е ова, на влада, мислам, на партијата, да го смени законот за повлекување, за распуштање на парламентот, да се врати Груевски на власт, да се земи работата во свои раце, да е само малце поозбилен, посериозен. Овие министри вештачки што се во влада таму лево-десно да си одат, и Груевски само евентуално да му дозволи на СДС формира онај избирачки, рече го, избирачката комисија и пописна комисија од СДС само да се тие, не од други, само од СДС да се, и да извршат и попис и да ги уредат избирачките спискови, и кога ќе речат СДС, тогаш нека има избори, макар да и пред 17 година кога истекнува мандатот на оваа партија. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Сите, значи можеме да се разбереме убаво кога сакаме. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Мислам дека Никола Груевски е личност и политичар кој овие, не знам, може би 10 години има највисок рейтинг во Македонија. И од тука таа личност, значи, кој има огромен
рейтинг и додарба од најголем дел на граѓани на Македонија, најголем дел на македонскиот народ, никој нема потреба некој да го спаси, па дали те бил Ахмети или било кој, тој човек со своите дејности ги прави добри кон пензионери, кон ученици, кон студенти, кон вработени, ново вработени, значи во нови фабрики, кон велам било каде, значи било која дејност или виноделците. Добро, што мислите за иницијативата? И тој сам, значи, еко личност, значи, Никола Груевски си направи на добро дело кон цел народ, кон 90% граѓани кои се за него голема поддршка. Добро, што мислите за иницијативата? Значи, мислам дека нема потреба некој да го спаси во Груевски, пошто тој има голем рейтинг. Добро, што мислите за иницијативата? Дозволи да кажам. Нема, бидејќи повторувате по четврти пат истото. Ве прашувам, што мислите за иницијативата, кратко и јасно? Јас ви ја знам вашата реторика, затоа и ве прашувам, никој друг не подпрашувам. А дали овие од кои се антивладини, знаеш нивна реторика, па ги слушаш? Да, ја знам и нивната реторика и предходно ги кратев пред вие да се вклучите. Повелете сега со вашето мислење за иницијативата. Мислам дека очекувам да се распушти парламентот, да има наскоро парламентарни избори, но и да нема парламентарни избори, сум за таа идеја да се врати за премиер Никола Груевски, да продолжи со својот мандат како премиер и со добрите дела кон Македонија и кон сите, и да било кога и да се изборите, дали во јуни, дали во септември, дали редовни по една година, таму не знам, заедно со локални избори, ако бидат заедно, тогаш очекувам уште победлива победа и добрите дела од ВМРО ДПМНЕ. Добро, ви благодарам за јавувањето. Добрите дела ги слушнавме веќе петти пат. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Вака се, ја мислам дека темата е добра и одлична и да ви кажам дека точно Ахмети одработува за Груевски. Со конкретно докажани работи. Пуштени се агитаторите више во членството меѓу албанскиот блок, да, едно запослување било во паркови Зелени Локаја Вирович, било во улици и патишта, кошта 15 нови гласачи за ДУИ и за Социалистичка партија. Така да, али ја мислам дека нема тоа така да излезе, затоа што народот више му е смачено од Груевски и на крајот мора он да заврши у затвор. Пријатно. Пријатно и до вас, ви благодарам за јавувањето и за прецизноста по однос на зборувањето на темата сама. Според информациите од ДУИ, иницијативата содржи неколку можни опции, односно решенија, во врска со одлуката за распуштање на парламентот. Од партијата на средбата со новинарите не сакаа да откријат за какви опции станува збор, посочувајќи дека во текст се разговори главно меѓу трите политички партии, ДУИ, ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Оттаму наведуваат дека разговори имало и денеска предпладне во текот на целата измината ноќ и вчера. Од пратеничката група на ДУИ вела дека иницијативата ќе биде во согласност со препораките на меѓународната заедница од пред два дена. Во врска со разговорите со другите политички партии наведуваат дека има некои приближувања на ставовите, но оти сепак исходот ќе биде познат до крајот на денот. Оптимисти се дека ќе биде постигнато решение, но потенцираат дека е потребно повеќе да се мисли на државата, отколку на партиските интереси. За да се изгласи иницијативата со отповикување на одлуката за распуштање на собранието, потребни се 62 гласа. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до вас, повелете. Редовен гледач. Благодарам. Сакам да се поздравам и на албански. Ајде, нема проблем. Мирдита ги изрече на дозјој. Мирдита и до вас. Сега се гледа дека Амети не е против ова држава. И грешка што направил до сега, ја мислим, моја мислење, значи, ние сакаме ова држава заедно да живееме. А тој вече се погажува дека е диктатор. Да, ве слушам, повелете. Значи, ја сакам ставно да ве поздравам вам, сите гладачи, и пошендете да ѓи вкусите за нихер, али Амети трагој ветен се куши, да што нека ќе тете. Во погаш дека кој е али Амети во ова држава.
Добро, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Давањето поздрави на друг јазик ми е сосема во ред, но поради тоа што работниот јазик на емисијата ни е македонски, следниот пат полога реченица која што е повеќе од поздрав, може да ја кажете и на македонски, со оглед на тоа дека и може би не разбирам албански. Добро, одиме со следното јавување. Добар ден. Добро, кога веќе почнавме со разни јазици да ги поздравам сите наши, мислам, гледачи, сите македонци, сите кои ја сакаат Македонија, без разлика на која вера, вероисповест, нација, всушност, да кажам дека со познавањето на повеќе странски јазици, со патување во странство, сум видела многу и сум дискутирала во познати места, во Париз, Брисел и така, во Скопје, кога доаѓат нашите разни, нели, политичари и така. Значи, сакам да победи разумот, да победи патриотизмот. Јас не сакам војна, не сакам нашите луѓе меѓу себе да имаме проблеми. Значи, сепак сакам демократијата да победи. Добро, што мислите за иницијативата на Ахмети? Мислам дека сепак, доколку е добра и доколку ќе придонесе за процесот да се продолжи и да дојдеме до едно добро решение кое нема да доведе до некои тензии во општеството. Без разлика, јас да ви кажам, сум била професор во 15 години во албански паралелки и многу добро го знам и албанскиот јазик. Значи, можам да кажам мир дита, мир мрама, шумир и така натаму, па так. Можам да кажам и на француски, на нашата диаспора, бонжур, бонсуар, кома са ва, значи можам да ги поздравам. Значи сакам сите да се сподели и да бидеме заедно. Добро. Се најубаво и мислам дека вечерва ќе победи разумот. Пријатно. Ви благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Предходно денеска министрите и замениците министри од редовите на СДСМ депонираа условени оставки до собранието. Оливер Спасовски од нивно име изјави дека доколку собранието денеска се распушти, тие бараат предходно парламентот да ги констатира нивните оставки, односно пред да донесе одлуката за самораспуштање. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Јас сум гледач исто од Скопје, би сакал со накратко 2-3 збора. Да, не сум ни една партија, мада сум искочил на протести со вас, 5 мај, Лами. Не заборавам никош, не сум ни една партија. Али сите луѓе, ја не знам овие луѓе како, гледам некои дебати по телевизија, кај гледам, што гледам. Ние сме така изгубени тотално. Иначе по национално сум албанец. Поздрав до вас. Готови сме. Гледам од сите страни. Што е зборот сега, мада и не разбира многу добро ова, мети го спасува, па го спасува сигурно и покушава да го спасува, иначе двајцата се под исти кош. А и други партии да не нагласувам. Сега, моментално, ја не сум гласал до сега никогаш, ниту верувам дека ќе гласам. Ако дојде до гласање, бар до сега сум убеден дека ќе гласам за СДС. Иначе ова што гледам и што слушам, само ме иритира и не можам да сатам. Иначе вас ве гледам стално, вести обавезно, кај вас ви гледам стално. Да, толку за тие зборови, иначе тука е за мене 100%, а тоа ќе гледа целиот народ. Дека тој го спасува, не само тој, и други некои партии, и сите се во еден кош, сега гледат еден друг да спасуват од темница, од тој чорпата. Али ја мислам, излез нема да има. Ве поздравувам, све најубаво. Јас вам ви благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Околу собраниската математика сега по однос на поднесената иницијатива. Колешката Светлана Унковска многу подетално тоа ќе го разјасни во незиниот прилог во дневникот во 17 часот, кој што наскоро ќе може да започне, но до тогаш. За да биде повлечена одлуката за распуштањето на собранието, за неа треба да гласат, како што споменав и предходно, најмалку 62 пратеника. ВМРО-ДПМНЕ, заедно со партиските коалициски партнери, имаат вкупно 60 пратеници, што ќе значи дека за да ја отфрлат иницијативата, ќе им бидат потребни гласовите на независните пратенички Роза Топузова-Каревска, Солза Грчева или Љубица Буралиева. Павле Трајанов од Демократскиот сојуз, но и Лилјана Поповска од Дом, веќе се изјаснија дека одлуката треба да биде повлечена. Грчева и Топузова Каревска не сакаа да дадат дециден одговор како ќе гласаат за оваа иницијатива, но подсетуваат дека тие го напуштиле гласањето на 18 јануари, кога се носеше одлуката.
Што значи ДПМН е заедно со коалицијските партии кои што ги има 60 пратеници вкупно, нема доволно за да може да се повлече одлуката за распуштање, значи 62 се доволни. Добар ден. Дали имаме некој на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Јас не ве слушам, бидејќи го исклучив тонот на телевизор. Слушајте ме во слушалка тогаш, повелете, зборувајте. Да, ве слушам во слушалката. За темата. Хајде. Дали со иницијативата за собранието Ахмети го спасува Груевски? Па тоа е и на врабците тоа е јасно. Да бидеме на чисто, сношти и прек сношти, Бујар Османи изрази многу добри ставови на Дуи, дека тие се за Македонија, за перспектива, за тиреко ми рече. Меѓутоа, после сите тие муабети, сега со оваа иницијатива, мислам дека се паѓа во вода. Тоа се двојни игри. А во македонскиот народ не е глуп. Македонскиот гласач не се глупи. Македонскиот народ процени и ВМРО и ДУИ наредните избори ќе ги изгубат 100%. И затоа им се брза изборите да бидат на 24 април без пречистени текстови, изборни, без медиумите, без сите договорени точки од пржинскиот договор. Добро. Ако требаше да се оди по планот, требаше сите точки од пржинскиот договор да се исполнат према планот, не да се држат како што и сношти рече господинот од ДУИ, само 24 април. Добро. Значи, сите датуми треба да се држат како круцијални за исполнување. Добро. И мислам дека сето ова ќе падне во вода, и ако ДУИ и ВМРО да помене отидат на избори без коалиција, без опозицијата, мислам дека однапред ќе кажам дека меѓународната заедница тие избори нема да ги признаат ниту пак граѓаните на Република Македонија. Добро, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија, бидејќи сме при крајот на емисијата? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Вашиот концепт на телевизијата, поготово вашата едница, ја ценам изузетно. Благодарам. И мислам дека на овој, се извинувам за изразот, немам друг, на овој озрачен народ, поставивте денеска многу тешко прашање. Се губат во дискусиите, деци информирани и така натам. Јас само едно сакам да кажам. Читам Ахмети, читам Груевски и све се врти околу Груевски и се врти околу Ахмети. Од секога сум била левичар, од секога сум ја ценала демократијата и слободата на говор и така натам и така натам. Меѓутоа сум паталец. Зошто сум паталец? Затоа што заради целата машинерија на Груевски, дали сега сите ќе го спасува или не, не е битно, 10 години се наоѓаме на работна екзистенција јас и уште неколку милиони луѓе, за кои, не знам, предходните говорници велеат дека многу добри дела се направени, не можам да ги препознаам. Ке ви зиритирам со тоа што нема да зборувам, може би, баш за ова тема, меѓутоа сакам едно само да кажам. Излезете луѓе на протест, како што сме излегле заедно со вас. Не се плашете. Барем да најдеме начин да го крстиме протест под маски. Имаме граѓаните проблем. Паталецум, затоа го велам тоа. Значи, се плашиш камера да не те види, се плашиш да не те видат шпиуни, секакви фотографии и така натаму. Да измислиме протест под маски, тек тогаш да се види овој народ како размислува. И не ни треба ни
избирачки списоци да не одложуваат, нити да ја да ги пречистуваат, го поништија пописот каде што нормално беше предуслов за да имаме ние пречистени избирачки списоци. Не можеш кога имаш имплементирано толкави административци, сам двајца или тројца луѓе од техничката влада да работат, не им доставуваат документи. Само нека излезе народот так, на било каков начин. Добро. Ова е мојот апел за да се преброиме на терен, на лице место. Ви благодарам што ви излегов од темата, се извинувам уште еднаш, меѓутоа ние така ќе се преброиме. Добро, ви благодарам и јас вам за јавувањето. Вие бевте и последната гледачка, односно воопшто јавување во текот на денешното издание на Очи во очи. За крај, значи, пребројувањето и собраниската математика ќе бидат веројатно доста весели се до крајот на денот, каде што и самиот подпредседател на собранието од ВМРО-ДПМНЕ на својот Facebook напиша овој ден ноќта ќе биде попаметна од утрото, што и да значи тоа, но ВМРО-ДПМНЕ има три опции. Клучните гласови за кои што ќе бидат давани во собранието денеска се токму на независните три пратенички: Љубица Буралиева, Соза Грчева и Роза Топузова Каревска. Тие се клучните пратеци во текот на денешниот ден, што и како ќе се одвива. ВМРО има опција или да се согласи на поништување на одлуката за самораспуштање со тоа што ќе го врати процесот назад, но би останал без албанска партија. Другата опција е да остане на одлуката за самораспуштање, па да гледа како сите останати партии СДСМ, ДУИ и ДП се обидуваат да соберат мнозинство. И третата опција е да се согласи на одложување на изборите со нов датум. Пријатно.